Македониумот споменикот во Крушево, Мечкин камен, спомен куќата за Тоше Проевскито, само дел од местата кои што ги посетија меѓу другото студентите од факултетот за медицински науки од насоката општа медицина во рамките на тридневната летна школа за ургентни состојби. Значи еден начин на кој што тие се запознаваат со новините во ургентните состојби во медицината, но имаат и придружни активности кои што ги реализира овде во Крушево. Една убава пракса која што најави дека ќе продолжи и до година, а во се она што ќе го видите во наредните минути, ќе видите за што се говореше и кои се впечатоците воопшто од оваа прва летна школа на факултетот за медицински науки поврзана со ургентните состојби во медицината. Разговараме со доцент доктор Маја Мојсова Миоска, професор на Универзитетот Гоце Делчев и еден од предавачите на летната школа за студентите од општа медицина на факултетот за медицински науки. Докторке, кој е вашето искуство? Еве се наоѓаме на Мечкин камен, на една од слободните активности на летната школа, што е на некој начин и символ на она што е идејата на летната школа, на малку по-неформален начин да се говори со студентите. Задоволни ли сте од тоа што вие 2-3 дена го работите овде? Искрено да ви кажам, ова е за мене едно единствено искуство до сега. Разлика на колку школи сум била и во странство, или сум присуствувала, сметам дека ова што оваа летна школа има една тежина во однос и на тоа што се учи, значи тоа се основните принципи на спасување на животот, значи ургентни состојби, и другиот момент на дружба, запознавање на студентите и воспоставување една лесна комуникација помеѓу нели професорите и студентите. И сметам дека само така можеме да имаме напредок и секако можеме на најлесен начин да го пренесеме знаењето. За вас и ова на некој начин една од првите средби со студентите на факултетот за медицина. Да, ова е прва средба, искрено да ви кажам, јас сум воодушевена, без воопшто лице да правам, на каква приемчивост најдовме, на каква во суштина колку со внимание ги следа и колку учествува во дискусиите, бидејќи летнава школа не е само суваопарни предавања во кои што ние ќе покажеме колку знаеме, туку е во суштина тоа што ние можеме да го пренесеме на студентите. Забележав дека имавте и разговори неформални со студентите во врска со понатамошните активности, бидејќи тие досега своите активности ги реализираат во болницата во Штип, дали ќе имаат можеби да дојдат и кај вас во Скопје? Да, во суштина и се договара да направиме помали групи да дојдат на дежурство во тие моменти, значи кога сме еве јас и доктор Катроич кога сме дежурни, да може да видат некои други работи, некоја друга димензија и може би и да поработат нешто што нели ќе можеме да ги научиме, ќе можеме да им покажеме, и сметам дека тоа ќе биде многу добро баш за тие студенти кои што се веќе во понапредната нели едукациона фаза, на пример што се 4-та-5-та година, нели кога да веќе ги земат завршено основните предмети во однос на медицината. Така, очекувате ли еве со ангажманот во високото образование, веројатно и досега сте имале и од сега натаму, очекувате ли дека Македонија може да дава квалитетни кадри кои што меѓу другото ќе има ти желба да остана тоа, да бидејќи она фама дека сакаат да заминат најчесто? Па се судуваме сите, видите, ние најчесто и ние размислуваме да заминеме, значи нели не газат годините во суштина, но јас сметам дека можеме да извадиме многу квалитетни генерации, многу зависи од нас, нали, како нели професори, односно како едукатори на овие студенти, многу зависи од пристапот и многу е битно за една едукација да постои интерактивност, затоа што ако не постои ако немаме взаемно слушање и почитување и едукација, затоа што и ние многу учиме од студентите. Реално не знаат да постават прашања кои што не изненадуваат и не терат на размислување. Така да сметам дека можеме да многу зависи од нас како ќе да образовниот систем е ставен нели во некаква рамка, но сметам дека секој професор може да најде индивидуален начин како најлесно може да допре до студентот и како во суштина најлесно може да го пренесе знаењето. Медицината е да многу теорија, но во суштина сметам и дека со овие години генерации и во моје време многу малце за време на студија учевме применлива медицина, значи директен контакт со пациент, и мислам дека на тоа треба да поработиме. Јас ви посакам успех и добра работа со студентите, еве веројатно и со оние кои што во август ќе се запишете во прва година, па ќе се дружите во наредниот период. Гледам дека практично се оди во насока на не нови ниво ведување, ништо не е ново во светот, меѓутоа применување на нови начини да се допре до студентите и да се разговара, да се комуницира со нив. Да се комуницира со нив, да теориското знаење го преточиме во практично знаење, затоа што практичното знаење останува вечно во нашите глави. Значи, нешто што ќе видиме еднаш, секогаш ќе го памтиме. Теоријата е теорија, точно, да, базата мора да е таква, но во суштина
сметам дека едукацијата, ако е поддржана со, значи, со практичен дел и со интерактивност, во кој што нели ќе учествуваме заедно во вакви летни школи, во кој што се поставува прашања, во кој што се дискутираше за... Се надевам дека наредната година ќе успееме да донесеме и некакви симулацијски моменти, во кои што нели овие дел од практичен дел ќе може да бидат изведени тука. Али нели ќе размислуваме за тоа наредната година и ќе се потрудиме да го направиме. Евене, во разговор и со доцент доктор Татјана Троич, која што исто така учествуваше на летната школа на студентите, за студентите од Факултетот за медицински науки во Штип. Докторке, кое е вашето искуство и впечатоци од овие средби на некој начин и предавање на студентите од УГД? Па ја подолго време сум во контакт со студентите. Доаѓаат ке нас во болница, едно време бев асистент, држиме постојано школи во Дојран за постдипломски студии кои што продолжуваат. Едукацијата во медицината трае постојано. Меѓутоа, постојан подолг период сум со студенти, баш студенти по медицина, и тоа од Гоце Делчев универзитетот, и огромно е задоволството и пријатно сум изненадена од нивната посветеност да учествуваат во школата, да активно партиципираат, да постојано бидат на сите наши предавања, да интерактивно ги направат сите предавања и да не го леснат нашиот прв пристап кон нив. Така да, изворедно искуство во секој случај. Зашто беа вашите предавања, бидејќи темата беше ургентни состојби, ако не се лажам? Да. Ургентни состојби со во медицината, и се договоривме јас повеќе да предавам од делот на кардиолошките ургентни состојби, кардиакарез, ненајдената прекин на циркулацијата, фибрилацијата, срцевиот инфаркт и првично како треба да се збрина. Пријатно сум изненадена од сите студенти дека поминала ова со четврта, пета година, трета. Во втора година они веќе ги имале предавањето од брза помош, така да многу добро знаја, одлично се дополнувавме и многу активно учествуваа, така да само беше подсетење и за нив и за мене како треба да се третираат овие состојби кои што се од најголема ургентност во медицината. Е новина дека се оди на понепосреден контакт со студентите воопшто во пренесувањето на знаења. Така. Меѓутоа, колку тоа е предизвик во денешно време и со вакви летни школи, колку ќе биде предизвик и натаму во вашата активност како предавач предни? Јас сум одушевена од идејата дека се формира ваква летна школа, бидејќи тешко е да се собера. Знам колку е тешко специјалисти да се собера, така многу студенти. Убаво е и мислам дека непосредно, оној непосреден однос, интерактивност, постојано да сме во контакт, во секој момент да може да ви постават прашање, и за нас се предизвик, затоа што мораме да се учиме, да се доучуваме, да ги пратиме најновите новини кои што се случуваат, а од друга страна, они можат нас непосредно да не запознаат и во било кој момент да им стоиме на располагање за било кој, да не сме оддалечени од нив, едноставно да сме дел од едукативниот систем. Многу е битно во момент тоа кога ви е потребна некоја сугестија, некоја новина да дознаете, да имате на кого да се обратите и да размените искуство. Прв пат се организира летната школа. Станува збор за летна школа, која што организираме ние како студентска организација. Како председател најпрвен сакам да се заблагодарам на целиот тим, целиот организационниот одбор, на професорот Вело Марковски, кој што ни помогна да ја организираме ова летна школа на тема ургентни состојби во медицината, кој што ургентни состојби, еве за тие што не знаат, да потенцирам дека представува една состојба која што е речиси непредвидлива и која што може да спаси човечки живот за неколку секунди, да речеме дека дури не е квалификувана личност, не е доктор, може да помогне во било која ситуација. Е сега, на самата летна школа присутуваат околу 30 студенти, професори од Систина и професори на Универзитетот Гоце Делчев од Штип, доктор Маја Мојсовска, доктор Тања Троики, доктор Чепреганова и доктор Андри Петров. Сакам и ним да им се заблагодарам. Прекрасни, одлични предавања со одлични воркшопови или работилници, со одлични предавања, примери од секојдневниот живот нивни, кои што можат премногу да ни помогнат во животот во нашата пракса. И
на сите студенти кои што дојдоа, кои што издвоја време и кои што сакат да научат нешто повеќе, кои што е надвор од обврските за универзитетските обврски, нали, за студентските. Така. Коста, не е прв пат да организирате вакво нешто, но каков е предизвикот да се организира ваква летна школа, кога е тоа да го направат студентите, бидејќи има доста работа, сигурно? Точно така, како што кажавте, има доста работа и голем залаг. Ке се изразам така, голем залаг е за организирање, голема одговорност затоа што имаме голем број на студенти, околу 30 студенти кои треба да се сместат, да се организира се сместувањето да биде во најдобар ред, предавачите да се организира, да се донесат добри професори каде што студентите исцрпуваат добри знања, ќе добиват и самите студенти се задоволни од самите воркшопови, како што каже Александар, беа добро организирани, предавањата беа добро организирани, каде што дел од студентите имаат познавање во таа област која се зборуваше за некои ургентни состојби, но целта ни беше ние да се надоградуваме и да ги повторуваме знајањата, затоа што ние тука ќе излеземе од факултетот како доктори, како дипломирани доктори и најчесто ќе се вработиме во брза помош, каде што на таму се среќаваме ние со тие ургентни состојби и ќе треба да размислуваме и да ги решаваме уште во самиот момент кога ќе одиме на терен на самиот случај или кога ќе ни дојдат во амбуланта. Затоа беа тие такви теми ургентни состојби, се зборуваше за анафилаксата, се зборуваше за кардиак арест, како ќе ги изменаджираме тие болести и како ќе му помогнеме на самиот пациент и да го стабилизираме за да можеме да го транспортираме во најблиската здравствена установа, најчесто тие ни се клиниките или општите болници, како и клиничките болници, за да може да продолжат третманите во тие здравствени установи. Сега имате организирано по на конгрес и уште во мултимедијален центар, кај што се на едно место и пак се на некој начин предавање. Која е предност на вакви од начин во кој што имавте во Крушево и придружни активности, кај што имавте и повиси контакти со предавачите, професорите, докторите, кои што на поинаков начин практично ја остатува таа комуникација со студентите? Точно така, затоа школата организиравме со ограничен број на студенти, го ограничивме за да можеме да го направиме тој контакт со професорите поблизок да види и самите видовте како се дружевме, ние какви дружби имавме, професорите беа толку многу коректни, се доближавме многу, доста близко до професорите и ја рушивме таа бариера помеѓу професорите, каде што одредено време беше страв да се приближи до професор и да се постават прашања за тие состојби. А за конгресот исто така многу сме задоволни кои како организација што го организиравме, големи искуства и таму совладавме, доста теми беа продискутирани. Мислам дека ќе продолжат тие конгреси да се организираат, ние како организационен одбор ќе си останиме, нов конгрес ќе организираме како втор конгрес на обшта медицина. Имаме гости и од надвор овој пат. Значи интернационален. Точно така. Александр, дали конгресот кој што традиционален станува ќе биде следното или имаме некоја активност? Да, значи вака се планираме втората летна школа да биде некаде воедно ќе биде зимна школа, ќе биде околу февруари месец, веднаш после испитната сесија, тој период околу 10 дена што имаме како празен период. Ќе биде најверојатно во Берово, малце повторно ќе биде планинско место. Планираме конгресот да го организираме повторно 9 мај, доста некако една традиција. Се надеваме дека одборот ќе го продолжиме. Еве за утре имаме закажено состанок со професорот Вело, најверојатно ќе дојде до проширување на самиот одбор. И се надеваме дека ќе имаме уште поголеми активности, како што беше активноста со шекерот во крвта, што го зевме и со крвниот притисок за време на акцијата, за време на конгресот. И се надеваме дека ќе имаме голем одзив од студентите, дека ќе ни помогнат за одржување на истите активности, летни школи и конгреси. Така, од една страна, битен интерес на студентите да учествуваат на самите настани, но добивам впечаток дека како да има интерес и да се вклучат во самата организација, постојано има нови студенти кои што го дали, има таков притисок да сакаат да се вклучат во организацијата студентите. Да. Има постојано некоја екипа која што е растрчена и добра, дали има интерес да се вклучат уште повеќе студенти? Па да, видете, оваа организација не е само организација од 20 на студенти, станува збор за организација на целокупната општа медицина што сме студенти.
студенти. Сега, поради тоа што ние сме околу 600 студенти, не можеме сите да се собереме на едно место, па станува збор за едно потесен круг на студенти, кои што потоа се шири како мрежа се шири и ги кажувам информациите, така да организацијата, одборот е отворен за секого, за секој што амбициозен студент што сака да присуствува, што сака да биде дел од сите овие активности, така да нема проблем, кој што сака може да дојде да ни помогне. Еве во Крушево на летната школа на студентите на Обшта медицина на Факултетот за медицински науки, професорот Вело Марковски, еден од практично менторите кои што ги поттикнуваше цело време да ја реализираат оваа летна школа. Професоре, дали сте задоволни, еве, практично некако пред крај на летната школа, дали сте задоволни од тоа како излезе школата и од ангажманот на самите студенти, бидејќи ти организира најголем дел? Да, студентите сами ја организираа летна школа. Морам да напоменам дека оваа година веќе еве успешно трет настан по прв пат го спроведуваме. После првиот конгрес што го направивме, нели, студентите што сами го организира, потоа акцијата на систематските прегледи што ја направивме во Штип, и еве сега по прв пат направивме летна школа, која помина добро. Целта беше да студентите сублимирано им се предадат некои ургентни, односно поголемиот дел од ургентните состојби и поготово аспектите кои се поретки, меѓутоа значени за нивно препознавање, диагностицирање, лекување. Атмосферата беше на завидно ниво, имавме добри професори, експерти во своите области, беше професорот Андреј Петров, понатаму имаме ново избрани доценти кои се веќе во своите области веќе имаат постигнато значителен овај дел од значени се во своите области. Доцент Маја Мојсова, доцент Татјана Троич и докторката Тања Чепреганова како невролог, која ни е во постапка на сега на избор во доцент. Прекажавте, студентите сами се ангажира. Колку се во ова ќе значи за воведување новини во самиот наставен процес и еден поблизок контакт меѓу студентите и професорите, бидејќи овде е сепак поинаку летна школа, колку ова ќе се префрли во начинот на кој што се комуницира со студентите во редовната настава од октомври? Добро, ние како угада, генерално како универзитет сме, карактеристика на нашиот универзитет е што сме многу непосредни во контактите со студентите, немаме некои бариери со студентите, исто тој се рефлектира и во Факултетот за медицински науки, меѓутоа сигурно една од целите на оваа летна така релаксирана атмосфера да можат студентите и меѓу себе повеќе да се запознат и со професорите, да се запознат и со дилемите кои ги имаат и професорите, да знаат дека медицината е многу тешка наука, дека еве и врвни експерти понекогаш имаат дилеми, значи да се стекнат и со самодоверба и на некој начин мислам дека успеавме да тоа што го планиравме да го реализираме. Студентите најавуваат дека практично оваа летна школа ќе заврши со еден состанок на кој што ќе бидат договорени следните активности, конгресот кој што редовно се прави ќе го има, меѓутоа оваа школа ќе има и свој зимски дел, најверојатно има такви планови. Па добро, они се договараме околу терминот и така натаму, ќе видиме, меѓутоа веројатно сигурно ќе има, оваа прва школа ќе има понатаму, се надевам дека ова ќе биде некогаш некој настан историски после 30-50 години, нели? Сигурно ова ќе продолжи, ќе имаме понатаму. Местото го избравме или заедно, нели, во односи на можностите на капацитетите во Македонија да биде Крушево. Не сгрешивме, може би следното ќе биде Берово, може би повторно ќе биде август, ќе се размисли, бидејќи е тој некако после напорните сесии најмртов месец кога студентите немаат некои големи активности. Во сите останатите месеци имаат активности.
Меѓутоа во секој случај ќе продолжиме. Се договоривме, ние тој го објавивме и претходно, нели, да на утрешниот состанок да се на некој начин, нели, еден извештај што во овој период е сработено, тоа раководство да поднесе до сегашното и да избереме ново раководство. Морам да кажам дека самите студенти покажа едно завидно ниво на одговорност, иновативност, спремност за работа, пожртвуваност и најважно од се една желба за учење, за наука и за впивање на новите работи или на искуството што ние им ги пренесуваме. Значи се гледа еден огромна желба за учење и тоа мора да не радува сите нас. Летната школа може би ќе представува еден континуитет, бидејќи еве доаѓаат и уписите, очекуваме нови студенти, веројатно добра подготвеност и за тоа на крајот на август. Па секако мислам дека еве сите овие активности и конгресот и летната школа и систематските прегледи што ги правевме во Штип секако имаат свое значење веројатно и на идните студенти кои ќе решаваат дали која професија да ја изберат или каде да се запишат, секако дека веројатно и овај овие активности ќе им бидат значителни. Од една страна, од друга страна, самите студенти веќе полека ги воведуваме во една научно-истражувачка работа која секако понатаму ќе ја продлабочуваме и очекувам од нашите студенти да имаат и уште подобри резултати. На крајот на вториот ден од летната школа за студенти од факултетот за медицински науки од општа медицина, еве и во разговор со Илија Чупарковски, еден од организационниот одбор. Илија, еве втор ден одминува исполнет со различни активности. Дали одговара ова што досега се случуваше на летната школа на тоа што го замисливте кога започнавте со организација? Да, апсолутно дека одговара. Имавме долги подготовки за оваа летна школа. Одлично се одвива во цело лето и е успешно. Ја одржавме првата летна школа под водство на факултетот за медицински науки УГД Штип. Заедно со моите колеги, со професорите, имавме можност студентите кои присуствува на оваа летна школа многу да научат, многу да видат, да се запознаат со убавините на Крушево и мислам дека сите да се задоволни дека помине се тоа во најдобар ред. Така, како е расположението меѓу студентите од оно што беше стручен дел, односно докторите, професорите кои што беа како предавачи? Тие се доста задоволни, многу работи стушна видоа кои што само ги прочитале, видоа како се изработуваат тие работи и беа, да речам, сите задоволни од предавањето на професорите и од самиот нас. Имаше ли разлика во начинот на подготовка на оваа летна школа и на она што досега сте го работеле како студенти, мислам пред се на конгресот кој што го организирате, други активности, сепак ова е нешто воинаков, ми се чини, и прв пат го организира. Да, прв пат се организира. Има разлика, конгресот беше еден настан, ова е веќе друг настан. Имаше малце разлики во подготовките, но се надевам дека сите студенти се задоволни, дека одлично го минава. Кои се плановите на вас како организационен одбор, сдружение, неформално на студенти, но прилично активно? Што е оно што во иднина, каде ќе се насочите, утреки имате состанок на кој што веројатно ќе разговарате, како понатаму, очекувате ли уште студентите да се придружат? Значи, имаме веќе неколку планови, неколку точки кои што треба да ги разгледаме на утрешниот состанок и понатаму во наредни состаноци. Нормално е дека ќе организираме повторно конгрес, повторно школи, други семинари. Мислам дека нема тука да застанеме. Имаме амбиции, млади сме, треба тоа што го мислиме да го спроведиме. Ти благодарам на згородот и успех во работењето на слични вакви работи кои што малку ќе на поинаков начин на студентите ќе ми доловат знањата кои што треба да ни пренесат самите професори. Благодарам на ви. Благодарам.